Вашата перцепција за последното творештво на нашиот сограѓанин? Имаме пред нас една исклучителна изложба. Прво имаме еден исклучителен автор, кој што со оваа изложба своја последна верувам дека ја достигна кулминацијата на своето естетско битие и очекуваме понатаму тоа и да прогресира. Летаргија навистина е една изложба која има што да каже во времето во кое живееме. И лично ја доживувам како еден крик, налик на крикот на Едвард Мунк, кој вришти на сите страни. Овие дела на Ангел навистина во својата содржина ја поседуваат таа бунтовност, тој крик, тој човечки немир и потрагата, потребата всушност да се излезе надвор од состојбата на летаргија во која како општество сме веќе западнати подолго време. И мораме да веруваме на уметноста. Уметноста може да ни го покаже патот за тоа како од една состојба на апатија да преминеме во една состојба на активност, во една состојба на акција, во една состојба на менување на овој свет на подобро.